Фудбалерите на Шкендија обезбедија пласман во осмина финалето од Фудбалскиот куп на Македонија, откако забележаа победа од 2:0 над второлигашот Китгол Пехчево на гостински терен. Избраниците на тренерот Бруно Акраповиќ одиграа онолку колку што е потребно и со головите на Шала и Дориев забележаа рутинска победа. Воедно ги сочуваа силите за првенствениот натпревар против Струга на гостински терен во недела. На денешниот натпревар мојата екипа имаше комплетна доминација. Направивме многу шанси за гол, но не успеавме да погодиме онолку пати колку што посакувавме. Имавме навистина многу шанси, но фудбалерите кои настапија на местата од некои стандардни играчи се покажаа навистина во одлично светло. Тука можам да го издвојам Шала на крилната позиција. Во недела не очекува тежок дуел против Струга. Нема да ни биде лесно, но одиме да одиграме добар натпревар, а со самото тоа ќе дојдат и бодовите и победите. Полека, но сигурно влегуваме во форма, во одбраната, но и во средниот ред. Секако и во нападот, ако профункционираме и ги користиме 100-процентните шанси за гол. Вчера се одиграа уште два натпревари од 16 финалето на Националниот фудбалски куп, на кои пласман во следната фаза обезбедија екипите на Борец и Шкупи. Екипата од Велес забележа убедлива победа од 4:1 на гостински терен против третолигашот Нью Старс од Скопје, додека Шкупи минимално со 1:0 славеше на гости кај Велешта. Ждрепката за осмина финалето од Купот на Македонија ќе се изврши во вторник во просториите на Фудбалската федерација на Македонија.